Добре дојдовте на 10-тиот филмски филозофски фестивал. За жал, поради добро познатите околности, не сме во киносалата на кинотеката на Република Македонија, но тоа не е причина фестивалот, а со него и филмското насладување и филмското промислување да ги нема. Фестивалот во оваа негова итерација, насловен како пролетни онлайн миграции, се доми на платформата на Cineskвер. И сите проекции и сите програми тука се бесплатни. Јас сум доцент доктор Бошко Караджов, професор по филозофија и научен истражувач во областа на графичката литература, интермедијалните жанрови и општествено ангажираната уметност. Ке се обидам малку да ве воведам во филмот кој за кратко ќе го погледнеме и ке се обидам малку да ве воведам во режисерот Ерик Бодлер. Филмот кој ќе го погледнеме за кратко е неговото последно остварување. На француски го носи насловот филм Драматик, снимен 2019 година, а на англиски го носи насловот Dramatic. Филм на македонски преводот би бил еден драматичен филм. Авторот Ерик Бодлер е франко-американски автор. Роден е во Соединетите американски држави, во Солт Лейк Сити, во државата Јута, но е со француско потекло и дел од темите, а и понекогаш и јазикот на кој се говори во неговите документаристички остварувања е на француски јазик, како и во овој случај. Но по образование е политиколог, има комплетирано студии од областа на политиката. Но во 2000 година му се случува едно, ако можеме така да го наречеме, артивистичко откровение, затоа што по едно научно-истражувачко патување низ поранешниот Советски сојуз решава да се занимава со визуелните уметности, сметајќи дека еден од најдобрите начини да се промовираат политичките каузи, еден од најдобрите начини да се говори за политичките, општествените проблеми, еден од најдобрите начини да се покрени нивото на јавната свест за проблемите во општеството е преку уметноста. Затоа ова негово артивистичко откровение всушност прави наместо со класични political science да почне да се занимава со визуелна уметност. И Ерик Бодлер решава да се занимава и со фотографија, и со документаристички филмови на начин на кој, како што ги видите сега, ова негова првична вокација, политологијата, останува да биде главна суштинска карактеристика во сите негови филмски остварувања. Првиот негов зафат во визуелните уметности е всушност една книга на фотографии која нарекува Imagine State, која напиша 2005 година, која многу подсетува на идејата која Бенедикт Андерсон ја промовираше во неговата книга Imagine Communities. Всушност во оваа негова збирка фотографии тој зборува за визуелниот јазик на фотографијата за оние држави кои имаат прогласена собствена независност, но во меѓународното право се уште не ја доживеале во полна светлина и во полна смисла своето меѓународно признавање. После фасцинацијата со овие бивши советски републики, тој започнува една многу интересна фаза од неговиот живот, која можеме да наречеме и контроверзна филмска фаза, затоа што соработува со уште по-контроверзниот експериментален јапонски режисер Масо Адач и снима филмови за јапонската, документарни филмови за јапонската црвена армија или за она лево милитантно движење кое во 70-тите години во Јапонија изведе неколку терористички напади, киднапираше авиони на јапонските авиокомпании, поради својата антизионистичка идеологија имаше еден познат терористички напад кој го изврши и на територијата на Израел, и всушност во овој документарен филм тој соработува со Масо Адач, кој е еден од најпознатите јапонски експериментални режисери на документарни филмови, но како наратор на филмот ја пронаоѓаат и соработуваат и со ќерката на лидерот на јапонската црвена армија и всушност прават еден сериозно комплексен, отворен, но и контроверзен документарен филм за уште по-контроверзното лево милитантно движење во Јапонија во 70-тите години. Во 2015 година пак се врати кон проблемите со Абхазија, го сними документарниот филм Letters to Max, за да некаде 2017 година го сними документарниот филм кој се смета за еден можеби од најдобрите негови остварувања. Документарниот филм се вика Also Known as Jihadi од 2017 година, во кој Ерик Бодлер говори за еден млад французин со алжирско потекло и говори за неговото джихадистичко патување и придружување кон Ал-Нусра фронтот во Сирија. Бодлер во сите овие документарни филмови ги изразува без никаква задршка неговите политички, социолошки, ангажирани стојалишта. Сега доаѓаме до филмот кој ќе го погледнете за кратко. Доаѓаме до филм кој може да се отчита како филм кој е можеби најмалку
политички ангажиран од сите, но во една, според мене, субстанцијална и естетска и естетичка линија може да се отчита и дека не е баш така. Еден драматичен филм е негово последно филмско остварување. И ако го погледнеме на естетичко равниште, станува збор за експериментален, документарен метафилм, кој говори на еден известен начин за самиот филм. Но оно што е впечатливо и оно што е интересно за мене, овој метафилм кој говори за самиот филм, не говори ни светот на возрастните, не говори ни светот на заробеноста во конвенции и мислења, не говори ни светот на прикривања и светот каде што имаме безпоговорно прифатени вистини. Туку преку единствениот свет во кој се уште не ја изгубил искреноста и единствениот свет кој се уште не ја изгубил изворната љубопитност во себе си. Ако ги предпоставите, тоа е светот на децата. И затоа Бодлер 4 години го снима овој документарен филм во основно училиште Дора Мар, со деца на возраст од 10 до 14 години. Филмот жанровски, ако го погледнеме, или естетички, припаѓа на оние, така се нарекуваат observational documentaries, или на македонски, наблюдувачки документарни филмови, во кои едноставно, спонтано, ненаметливо се наблюдува живиот живот на протагонистите со колку што е можно помалку или минимум интервенции. И во овој случај Бодлер ги снима децата во Дора Мар околу 4 години, ги документира аспектите на нивниот живот. И нормално, час ги документира аспектите на нивната детска игра. Час ги документира аспектите на нивното соочување со филмската камера и со снимањето, нивниот обид да се себе препознаат и себе изразат преку филмската камера. Но оно што е за мен најфасцинантно, тој ги документира и час аспектите од нивните напати напредни, нетипични за таа возраст, филозофски промислени дискусии за класните, за расните, за националните и за политичките прашања. Децата од неговиот документарен филм разговараат за можноста што ако Марин Ле Пен биде председател на Франција, разговараат за тоа каков треба да биде односот кон мигрантите во француското училиште. И Бодлер не случајно одбира на училиште во еден мултикултурен, разнообразен свет во областа Сен-Денис во Париз, кој важи за едно своевидно европско гето во кое живеат луѓе кои се социјално ранливи и се на работ на нивната екзистенција. И не случајно одбира деца со таков бекграунд и не случајно, веројатно, одбира деца кои се вонредно експресивни, разговорливи, политични, општествено свесни за оно што се случува околу нив и во едноставна интеракција со камерата и во едноставен разговор меѓу себе поставуваат такви прашања, бранат така отворени и морално вредни ставови, пошто човек кој ќе изгледа овој филм станува чудо невиден. Ем од неверојатната бистрина на децата, ем од незнаењето каде исчезнува таа детска искрена солидарност, каде исчезнува таа емпатија, каде исчезнува таа политичка доблест во светот на возрастните. Филмот, на некој начин, антрополошки гледано или современо антрополошки гледано е филм за созревањето. Е филм за детската иницијација. Но не она обична пубертетска иницијација. Филмот не зборува за физиолошкото зреење на децата, туку зборува за една иницијација која многу повеќе не определува од колку што мислиме. Една субстанцијална иницијација, ако дозволите би ја нарекол политичка, општествена иницијација, која го означува нашето политичко зреење. Или соочувањето со светот во кој играта завршува. Соочувањето на детето со светот во кој играта завршува. Е таа драматика е најдраматичното искуство на детето. Драматиката од завршувањето на светот во кој веќе нема само игра. Таа драматика е она, барем како што јас го отчитав во филм, најдраматичното искуство. Искуството од тоа кога детето станува човек или драматичното искуство од тоа кога детето станува зон, политикон. Уживајте.